Добро вечер во уште едно ново издание на информативната емисија Отворено за. Оваа вечер наш и ваш гостин е историчар, гостинка ни е господијата Дора Јуруковска. Добро ни дојдовте. Добро ве најдов и благодарам за поканата. На еден ден по промоцијата на Црните страни на УДБО имаме во нашето студио. Беше вчера промовирана оваа едиција. Како помина? Јас морам да кажам, на моје огромно задоволство, на вистина беше пријубаво да се биде присутен таму во салата, да се исполнета сала во театарот. Од другата страна, или спроти публиката, чувството прекрасно. Затоа што толку време работевме на едицијава, и еве конечно излезе во јавност, да се видат реакциите на луѓето, за нас пред се тоа успех. Понатаму се друго е дополнително, нели? Можете ли да ни кажете, еве, конкретно во Веле сме, колку велешани биле следени? Овој е материјал кој што предпоставувам дека историчарите, вие многу повеќе ќе се занимавате веќе во наредниот период. Меѓутоа, овој е материјал кој што во светлината на денот исфрла една историја која што ние не ја знаевме. Токму така, да. Имајќи го предвид фактот дека ова што го објавивме ние е само 2%, од она што го чуваме во депото на Државниот архив на оваа тематика, има доста велишани. Некои од нив се Живко Брашнаров, Саздо Трајков, Ангел Ивановски, Сутка Атанасова, Љубе Деловски, Кирил Кирков и така натаму. Ги има и велишани. Присутни се во овие црни страници. Имаше ли некој присутен велешанец вчера на промоцијата? Да, Саздо Трајков, кој што имаше едно емотивно излагање, сосем накратко, но доволно за да го опише она што му се случувало нему и на многу други луѓе. Знаете како, човек не може да остане имун. Особено ако сте работеле, а ние работевме веќе подолг временски период на оваа тема, ги читавме тие работи и сега едно е да се чита тоа и сепак не погодуваше. А кога го гледате човекот тука во живо и го кажува тоа, не знам кој би можел да остане рамнодушен. Сепак човекот има до сие од 1946 кога го отворено, дирегистриране во 1990 година. Цели 44 години. Зошто го следен овој човек? Тој е велешанец, меѓу нас велешаните е познат. Така. Ние се знаеме сите, ние сме многу голем град, нели? Така. Тој е следен по линија македонски екстремизам и шовинизам. Во досието стои дека основал, односно е член и држи некоја раководна позиција во некоја ванчо-михеловистичка организација. Тоа е чест случај да сите оние ВМР организации што настанувале за време на Втората светска војна, а и потоа, или бидат забележани ВМРО, или едноставно кратко ВМ, што потоа се користило за да се обојат со ванчо-михеловизам, и тоа е најчесто и дел од пресудата, се содржи ова во обвинителниот акт и е дел од пресудата дека овие луѓе се следбеници, приврзаници на Ванчо Михајлов, дека се залагаат за Ванчо Михајловистичките идеи и тоа е она за кое што се судени. Имаше примери низ досијата каде што во затворот стоело ВМРО во келијава, потоа еден ден човек останува и гледа дека РЈО ги нема, стои само ВМ. Значи, се имала таа тенденција да ВМРО се поистовети со Ванчо Михајлов, односно со Ванчо Михајловизам, се стават некои етикети и, па да ви кажам, дури и до денес тоа се случува. Ние, еве, со едицијава, барем малку, би сакале да го расветлиме тој момент. Да македонски екстремизам или, мислам, некои работи толку звучат абсурдно, прво да се помислат, не па да се кажат, не па да се водат досија за тоа, па и по 1991 година службата да работи и... Тоа значи дека и во време на самостојна Република Македонија дел од овие личности се следени? Токму така, да. Звучи за препастувачки, меѓутоа службите продолжуваат, УДБА продолжува да работи и по 1991 година со тоа што во едицијата, која што има 9 тома, 16 книги вкупно, се среќаваат документи од 2000-та година. Да напоменеме само дека имаме 202 вкупно, нели, досија се ставени, кои што се ставени во оваа едиција. Предпоставувам, како што реков, тоа е само 2%, дека веќе работите на
нови вакви досија кои што треба да ја видат светлината на денот? Ние искрено сакаме и се надеваме дека ќе се случи тоа. Да, 202 досија се опфатени на личности. Досието Темел, тоа е псевдонимот на партијата ВМРО-ДПМН, извештај на извршниот совет од 1966 година, се однесува 1965 година за активностите кои што ги имале тајните служби, каде што се констатирани многу неправилности, и избор на документи кои што се содржи исто така во томот 8, следењето, обработката и обидите за растурање на ВМРО-ДПМН. Тоа се овие содржини кои што ги има во овие 9 тома, односно овие 13.500 страни. Имаме ли нешто за Панко Брешнаров? Тоа е една славна историска личност за македонскиот народ, кој што е од тука, нели, Велешенец. Така. Многу малку во историските читанки е застапен, барем до во временски период кога ние, нели, се образува. Така, за жал, досијата од Голи уток се уништени. Оние, за кои што ние знаеме, нели, се уништени. Во Хрватска, директора доктор Филип Петровски, лоцираше, значи во Хрватска постоја досија од Голи уток за македонци. Ги најде таму и сега сме во обиди некои некако да успееме да ги донесеме тука. Тие се дел од нашата историја. Нема зошто, нели, да се таму. Меѓутоа се поставува прашањето зошто се уништени останатите досија од Голи уток. Со каква цел, со каква намера? Исто така прашање за останатите досија, бидејќи овој извештај што го спомнуваме постојано е инкорпориран во томот 1, елиминацијата на ВМРО 1945 година, вели дека во 65 година регистрирани се преку 136.000 лица кои што има досија од тајните служби. Ние имаме само 15.000 во државниот архив. Каде се останатите? Зошто се уништени? Кој ги уништил? Дали? Значи, многу прашања кои што ние си ги поставивме во текот на работава, кои што јавноста ги си ги постави, што се многу логични. Секој што размислува здраворазумски, тоа е она што му паѓа на ум. Еве да кажаме, колку време работевте на оваа едиција? Како тргна целиот процес? На едицијата се работи откако доктор Филип Петровски стана директор во Државниот архив на Република Македонија, што значи дека тоа е од март минатата година. Тоа се веќе повеќе од година и пол. И идејата потекна токму од него, затоа што тој има поднесена една иницијатива во парламентот, во собранието поточно како пратеник, со која што требаше да го постави прашањето зошто се, значи, ги имаше земено материјалите, му беа предадени за седењето на ВМРО-ДПМН, односно на Темел, да го постави прашањето зошто после 1991 година, зошто службите постојат, да се отвори тоа прашање. Сакам да кажам дека, нели, ова е сега да, негова почетоците се негова иницијатива, така, негови. Да, би било негово, јас да зборувам во негово име за негови работи, меѓутоа еве чисто ги споменувам од каде доаѓа првичната идеја. И кога доаѓа како директор во Државниот архив на Република Македонија, нормално ги прелидува досијата, бидејќи тие си беа кај нас, да видиме што се случува со нив, да ги обработиме и да најдеме начин да ги заштитиме реално, да ги заштитиме од уништување, од исчезнување. Како што ве пред малку ви кажав, овие останати 120.000 досија ги нема. Барем ние немаме информации каде се. А како поинаку, освен ако не се објават? Тоа е, мислам, нека најубавиот начин да заштитите нешто. Државниот архив има право да ги објави законски и тоа е еве направено, да барем дел од нив ја видат светлината на денот. Рековте дека одредени личности се следени многу години, по 40-тина години. Да. Колку луѓе ги следеле? Имаме ли таква информација? Се знаат ли кои се луѓе во кои што работеле? Да, луѓето се знаат. Ги има и во едицијата, сигурно што ќе ја прочита, ќе може да ги види. Имавте ли некои реакции од токму тие луѓе во моментите додека
ја работевте едицијата да не се објавуваат имиња или? Знаете што, ние, ние не илустрираме. Ние објавуваме документи. Ние ниту заземаме страни, ниту кажуваме дали некој бил соработник, дали некој бил следен и така натаму. Наша задача е да направиме селекција и да ги објавиме. Нели, селекцијата, кога велам селекција, мислиме на личните и приватните моменти да ги, да ги отстраниме. Сепак тоа се некои интимни прашања и ние тука не навлеговме колку бракови биле растурени, колку деца останале без родители, колку родители загубиле деца. Ништо од тоа не објавивме. Но и ова што е објавено, зборувам само по себе, е доволно тешко, мачно и болно, верувајте. Баш тоа што рековте, по колку луѓе, кога се читаат, например, акција каде што треба да се постави опрема за прислушкување, дали е во канцеларија или во дом, или не, не е важно. Предлогот, па сега, ќе бидат вклучени толку лица, тој е задолжен за тоа, овој е задолжен за тоа, значи ги има детално. Во колку часот се отишло, каде се дошли и така натаму. Просто неверојатно. Значи, живот на хартија некој човек може да си прочита. Но гумина се живи, но имаме такви кои што веќе и не се меѓу живите. А како семејствата се тоа го доживуваат? Може би некој не ни знаел дека е следен. Токму така, има многу такви примери. Како семејствата го доживуваат тоа, ние не би можеле да кажеме, меѓутоа и во ова нека еден повик, секој оној што има некакво сведоштво, има сознание, има информации, може би документи, слободно да ни се обрати во Државниот архив. Ние ги, ние сега имаме еден повик за да ги прибереме и тие сведоштва, бидејќи по 50 години, кога и овие луѓе сега што се живи, веќе нема да бидат меѓу нас, нивната приказна нема да ја чуеме. Ќе останат нашиве идни поколенија без склопен мозаик. Затоа секој оној што има некакво сведоштво, сака да сподели, дали е тоа документ, материјал, макар и устно, да ни се обрати. Нашите податоци ги има на сајтот, имаме оставени телефонски броеви таму, архив.gov.mk, слободно може да не, да не побараат, да дојдат во просторите на Државниот архив, во оделенијата низ Македонија. Они што се сумневаат дека може би имаат досија, како да проверат? Може да ни сконтактираат. Нашите колеги ќе проверат и ќе ги известиме луѓето. По првата промоција во Скопје веќе се случува тоа. Луѓе се јавуваат, доаѓаат по мејлови, по телефон, проверуваме им, им кажуваме. Кој е најмладиот следен човек? Имаме ли некои такви податоци? Имаме доста момчиња 16 годишни, Евтим Гашев е таков, Сазо Трајков го, го кажа истото. Илија Димовски, пратеникот на 16 годишна возраст, запишан во овие црни страници. Зошто? Кој се... Знаете како, да окарактеризирате некој за непријател на системот, за државен непријател, и не знам уште како на 16 години, мислам... Не би можела да... Не можам ни да замислам кои се тие умови што, што го правеле тоа. Се обидувале ли, може би, да ја... Некако, како сега јас да го најдам соодветниот збор, да не биде многу грубо, собствената историја да ја извртат? Па да, нашата историја е извртена реално, затоа што до сега историографијата не спомнала ништо од ова што ние го објавивме во оваа едиција. Тоа значи дека или доволно не се истражувало до известен степен, не беа овие материјали достапни за јавност, односно не беа префрлени во, во Државниот архив, така што беа доверливи материјали. Меѓутоа, тука еве апелирам на, на нашите историчари, на моите колеги, на, на, на историографите сегашни и идни, да го искористат овој материјал и да биде некоја почетна точка, бидејќи буквално секоја страна отвара можности за анализа, за работа, значи да биде тоа обработено за магистерски, за докторати, за што уште не. Многу од случаевите од она што веќе го имаме слушнато, нели, по неколкуте
промоции на црните страни на УДБА. Има случаи кога некои се и протерани од Македонија, заминали од државава и не можеле повеќе да се вратат. Токму така, да. Има такви случаи. Има случаи па дури кога сакале да заминат, па ни тоа не им било дозволено. Оние што заминувале или оние што не велеа дека ние немаме политичко, односно само економска емиграција, сега се потврдува дека тоа не е точно. Во овие страници се ноѓаат токму спротивни некои докази, факти за тоа како луѓето таму се организирале, што правеле. Таму биле следени. Контактите, движењата, буквално се знаела. Иако ја напушта собствената земја и понатаму УДБА води грижа токму така. Каде што е и што прави. Да, баш така. Пред малку рековте дека историчарите треба сега да се покажат, нели, така. Да ова што вие го промовиравте денеска го представат на пошироката македонска јавност. Меѓутоа, дали ова историја што не е откриена? Откриваме ли делови од собствениот идентитет сега тука, македонски? Ова, јас мислам дека баш е тоа, ова е нашата болна точка. Болна точка, бидејќи толку долго време стоела во прашини, во заборав, и сега токму така како одново да ја откриваме. Постојано е сокриена. Сега, конечно, имаме шанса да си ја напишеме сами историјата. Тоа е она што и за моите колеги, и за мене е многу значено со оваа едиција. Дека никој не треба да ни кажува како да ја пишуваме нашата историја. Самите си ја пишуваме својата историја. Постојат овие документи, на нас е сега оставено да направиме нешто вистински, да откриеме и да им оставиме нешто на нашите идни поколенија, да знаат што на вистина се случувало. Зошто да не се спомнуваме Тодор Јанданов Чинто, Панко Брашнаров, многу други луѓе скриени во заборав. Зошто да рехабилитираме некој? Многу прашања се поставуваат. Зошто имало потреба да се крие нешто предходно, а сега нели да се сосема едно поинакво гледиште. Се отвара, јас би рекла, нова димензија. Бидејќи имав можност да ги читам овие работи и верувајте, беше на вистина тешко. Моменти кога едноставно денот не може да се истара. Седиме на работа, читаме со колегиве со кои што работевме тимо, тоа се луѓето што се подпишани за оваа едиција. Верувајте, денови кога буквално не ми се станувало од кревет, затоа што знам дека она што го читам е тешко. Не е моје лично искуство, нечие. Но вие го доживувате се тоа. Да, да. Моментот како човекот се соочил, семејството, едноставно тежина, огромна тежина. Честопати сме слушале македонец против македонец. Да, се потврдува како вистинито. Повторно ќе кажам, на нас е сега да го промениме тоа. Што треба да се направи во оваа едиција, што повеќе да стаса и до граѓаните, до секој македонец, па и до повозрасните луѓе, нели, историјата се учи од мал и додека си жив, да научиме што било, како било, зошто некои работи се случиле, зошто некои работи се прикриени. Така, за да биде што подостапна едицијата, Државниот архив на Република Македонија ќе дистрибуира со одлука на влада се разбира примероци во библиотеките, во институциите низ државава, низ сите градови и ќе биде истата достапна до секој. Може да се купи во Државниот архив на Република Македонија, во Скопје, во централниот дел и во одделенијата низ Република Македонија. Знаеме сега дека скоро сите млади повеќе сме на интернет. Дали може би планирате во иднина целата оваа едиција за да биде и што подостапна, да биде јавна, може би, на интернет постапна? Јас мислам дека и тоа би се случило. Зошто да не? Мислам, ова треба да го прочита секој, да го види секој, да го има секој во својата домашна библиотека. Веле се меѓу првите градови во кои што ја промовиравте оваа едиција.
Какви се повратните информации кои што ги добивате ден по промоцијата, недела по промоцијата? Каков е интересот од обичниот граѓанин да дојде до оваа книга? Секој оној, нали, многу страници се таму, 202 досие, рековме. Да седеш да го читаш е многу. Се размислували некако сето тоа да се намали, да биде, може би, во некоја поскратена верзија? Вака се 9 тома, односно 16 книги. Да, имаме некои идеи, размислуваме одредени работи да се објават како мали брошури и слично. Интерес има. Јас можам да ви кажам дека од 3 октомври навам, откако како ја промовиравме во Музеот на македонската борба, секојдневно се јавуваат луѓе, доаѓаат и ја купуваат едицијата. Сега за сега чини 15.000 денари, што сепак за 16 книги може би звучи премногу, меѓутоа... За собствената историја премалку. Буквално така, да, имаме можност и на рати да се купи. Ја дистрибуиравме во Матица Македонска, ја таму ни се јави уште наш да ни побараат да дополниме, ќе биде достапни во други книжари. Има огромен интерес. Луѓе се јавуваат постојано и да прашаат за тоа дали некој, дали од нив, дали некој од нивното семејство имал досие, за едицијата се распрашуваат и се продава. Доколку еве некој се јави и испадне дека има досие, како може да дојде да го види? А да не дојде да речеме да не оди во историски архив да ја земе целата книга па да ги листа сите? Може да дојде, нормално рековме 2%, останаа уште луѓе што не се тука ставени, а имаат досија, слободно може во нашите простори. Ние се ноѓаме во центарот на Скопје, на ке Димитар Влахов, 19, тоа е големата зграда, палата Александар Македонски, на 7 спрат. Да дојдат, имаме тука читална, ќе бидат примени, ќе може да се ги погледнат материјалите, доколку сакаат да им се скопираат и да ги имаат за себе. Ако за археолозите пронаоѓањето или на артефактите значи нешто ново и нешто големо, што за вас историчарите значи ова? Знаете што многу е интересно и возбудливо да се работи во државен архив. Документи има многу, еве не само овие, имаме многу стари документи, ракописи. И навистина е возбудливо да се расчитуваат ракописи, да се разгледува содржината, што се пишувало, каков тип на документа, за кого е наменет. Се враќате во некое друго време, сосема различно од ова денес. И мощно и интересно. Токму тоа ми беше целта. Се враќате во некое друго време. Да. Еве, ќе земеме на промоцијата во Велес. Кажавте дека Саздов имаше свое излагање. Го читавте неговото досие. Да. Предпоставувам дека се залагал за слободна, независна Македонија. Денеска ние тоа го живееме. Така е. Баш така. Јас можам да зборувам за моето семејство. Мојата баба исто била затворена, таа е во групата со Борис Градишки, со Евтим Гашев, Милка Цветанова, заедно со незината сестра, учителки во Раштаг во тоа време. И така што имав прилика да растам во такво семејство и да знам што значи да се живее со... Со проблем. Не е тоа проблем, за мене е тоа гордост. Јас сум горда на моето минато, на мојата историја, тоа го носиме во себе, тоа не се бега. Меѓутоа, да, за они психолошки момент, за стравот, за тоа колку подален низиниот живот до моментот на одење во затвор, од служување на казната и потоа, нели сосема друг правец на животот. Станува човек емотивен кога зборува за такви работи. Меѓутоа, ова што го кажавте, да, дека луѓето се бореле, дека биле многу млади, 20-тина години, и 16 години дури имале некој од нив, а дека биле со жилбата и со идејата за слободна, независна и обединета Македонија. Мене ме...
тоа ме радува од една страна, од друга страна сум па разочарана од она што гледам дека се случува сега во смисла дека колку живееме во еден дел, меѓутоа сепак е тоа независна Република Македонија. И од нас зависи како ќе ни биде судбината, нели, односно иднината, ние ја кроиме. Разочарана од тоа дека треба да сме малку посвисни за тоа што се случува. И за тоа што сме изгубиле. Малку, да, колку животи се дадени, згаснати, судбини, уништени и семејства и така натаму. И да сме малку посвисни. Јас тоа би го упатила како порака, дека никој ништо не ни дал, дека ова е се платено со крв. И треба да ни значи барем малку тоа и од почит кон предците да бидеме свисни што правиме, нели, каде сакаме да одиме и така натаму. И да си го зачуваме ова парче земја која што си ја имаме. Обстојало толку години, јас сум убедена дека ќе обстои. Значи, не се години, туку се веќе и векови токму така. И долг и обврска наша е да го зачуваме и да продолжиме понатаму. На историчарите обврска е да ни ја представуваат нашата собствена македонска историја, меѓутоа онаква каква што всушност е вистината да ја дознаеме, па колку тоа и да, нели, боли во одредени моменти. Господјо Јурукова, јас ви благодарам за тоа што бевте дел од ово отворено студио. Ова вечер се надевам дека во иднина, кога целата ова едиција ќе ја промовирате во целата држава, кога ќе имаме повеќе, нели, информации како е примена, ќе можеме повторно да говориме, но се надевам дека многу скоро ќе има и втор дел за тоа што само 2% е премалку да се види или да се осознае она што е наша македонска историја. Историјата ја пишуваат историчарите, тоа е точно, меѓутоа на нас останува сите да си ја научиме, да си ја знаеме собствената историја, затоа што колку повеќе ја знаеме собствената историја, толку повеќе си ја сакаме и си ја осознаваме собствената држава. Ви благодарам вечерва што бевте. Благодарам и вам. Почитувани гледачи, ова беше се што подготвивме за ова отворено за во наредната сабота во ова студио. Повторно најавувам нов гост. Пријатно.